Новинарството е таква професија што не секогаш задачите кои што ќе ти ги доделат си подготвен да ги извршиш. Но репортерите на Вчерашни секогаш биле доследни во извршувањето на обврските. Иако тоа неретко е многу тешко и, да не речам, комплицирано. Имено, сите се сеќаваме минатата страшна зима, како нашиот Ланчо при една своја задача измрзна до коска. Мене некој ме овде, ја не разбирам. Си игра некој со мене, не разбирам шо е, ја мајмуни играм овде за 12.007 на ладно. Смрзнав, ја ми смрзна, бе. Значи, не, знаеш шо, не може ми, кој бе, исто е, исто е, мислите дека нешто ќе биде поразлично, исто е, све се договараат. Све се договараат, све знаат што ќе се дешава. Све знаат, нас не. Тргнал тој фикусот, се вратил од Египет, се вратил. Голем, голем го се вратил од Египет. Ќе си отидам, ќе има да жалите по Ланче. Тоест Ланчо. До 500 пати. Значи, кој, значи, до толку ли не можете да запамтите 5 месеци, бе? Ланче, Ланче, Ланчо! Да, понекогаш ќе опцувам. Зошто? Од скечот имам убави спомени. Не е дека не станав хит во Бугарија. Знаеш, многу е тешко кога си у први борбени редови ко новинар и со текот на времето како што иде целата работа, нели, сваќаш дека политичарите ти се втора лига и све ти иде у рац. Да.